jako temata za narodno-osloboditeljna borba, bo naša literatura se odnesuva do jedno konkretno istorijsko vreme. Nizino to prisustvo voneja se otkriva niz jedan mnogu poširok raspon. Toa ne je slučajno. Zašto pretočena vo literaturata, temata za narodno-osloboditeljna borba se otkriva kako jedna prelomna, presvrtna, sudbinska tema, jedinstvena vo celokupnata istorija na našiot narod. Poradi toa, vo literaturata ta je jedna istorijska i socijalna i psihološka i etička tema koja neslučajno stana stožerna tema na književnite generaciji od različnite epohi vo dosegašnjot razvoj na našata nova literatura. Од оние кои го најавија почетокот на новата македонска книжевност во тешките услови непосредно пред Втората светска војна и најголемиот дел од кои не ја ни дочека слободата се до најновите генерации денес. Широкиот дијапазон на темата за НОБ ја условува не само појавата на голем број автори што и се одзвале, туку и карактерот и идејната суштина на нивните книжевни сведоштва. Нашата народно-ослободителна борба, како што е познато, имаше комплексен карактер. Таа го обединуваше и националниот и социјалниот аспект, преку неа се оспаруваше историска синтеза помеѓу вековните идеали на народот за слободен и непречен живот и визионерството на современата класна борба. Ова особеност не можеше да не се изрази и во литературните сведоштва за неа. Минатото, она револуционерното, на еден спонтан и природен начин се поврзуваше со новото и современото, воспоставувајќи го необходниот историски континуитет, и тоа е така не само кај Рацин, Коле Неделковски и Мите Богоевски, туку и кај новите поети во фазите на оформувањето на нашата литература се до најново време. Се разбира, не секогаш на еднаква основа, и не секогаш со исти творечки дострели. Но во сите случаи, темата на народно-ослободителната борба се појавува во улога на катализатор, која ги поврзува минатото, сегашноста и иднината во едно единствено доживување. Прелистувајќи ја ретроспективно темата на народно-ослободителната борба во нашата литература, се соочуваме во фактот дека во најголем број случаи во контакт со неа се остварени високи уметнички достреви. Но не се мало примерите каде што во допир со неа се оствариле бледи и неуверливи резултати. Расчекорот помеѓу желбите и можностите, што при тоа се забележува, секако не ја доведува во прашање самата тема. Не треба велење дека неа во нашата литература ја афирмира пред се она што е највредносно и најдобро. Непосредниот увид во највредното ќе придонесе да отпаднат две предрасуди по однос на оваа тема што своевремено се беа појавили. Според првата, оваа тема веќе во средината на 50-тите години за нашата современа литература беше веќе исцрпена. Според втората, релативната уметничка вредност на тие први создадени дела беа условени од самата тема. Меѓутоа, веќе во крајот на 50-тите и особено во почетокот на 60-те години, двете предрасуди отпадна, бидејќи се создадоа нови, високи уметнички дострели на истава тема, особено во прозата, кои далеко ги надминаа постигнатите резултати во првите години по ослободувањето. Со самото тоа отпадна и втората предрасуда. Причината за неголемата креативна вредност на првите дела за НОБ не беа во самата неа, туку во приодите кон неа,
во креативниот потенцијал на авторите, во состојбата на сета литература, која во тие години ги правеше своите први чекори и се наводјаше во фазата на своето детиство. Тоа укажува дека темата за НОБ во нашата литература, сватена како творечки акт, како уметничко остварување, не трпи едносмерни одговор. Зашто и оваа тема, како и секоја друга, се овообликувала во уметнички сведоштва во зависност од општата литературна клима, од степенот на развиеността на литературата и нејзиниот јазик и израз, а пред се од творечката моќ на авторите што и приоѓале и ја обликувале во своите дела. Коле Неделковски, Мите Богоевски, Ацо Караманов. Има нешто заедничко во животната и творечката судбина на тројцава поети, кои не беа врсници по години, но беа врсници на едно заедничко време, на кое целосно му припаѓаа и во кое согореа. Да се подсетиме, и тројцата предвреме напуштаат животната и книжевната сцена. Коле Неделковски на 29, Мите Богоевски на 23 и Ацо Караманов на само 17 години. Од овој податок неминовно произлегува дека нивниот творечки пат добива облик на едно незавршено торзо. Тројцата загинуваат како активни и предани борци на народно-ослободителното движење. Коле Неделковски и Мите Богоевски загинуваат во борбата со бугарските фашисти, а Ацо Караманов загинува под германските бајонети. Животната судбина на Коле Неделковски е мачна, теговна и може да биде раскажана во неколку куси реченици. Роден е во село Војница, Велешко, во 1912 година, во бедно земјоделско семејство. Рано го напушта школувањето и оди на занает, а подоцна, поради тешката материјална положба, е принуден да емигрира во Софија. Коле Неделковски рано се сближува со напредното движење и известно време учествува во работата на македонскиот литературен кружок во Софија, со кој работи познатиот поет и револуционер Никола Вапцаров. Секако дека овој контакт игра пресудна улога и за неговото идејно созревање и за неговата литературна поетска дејност. Веќе во 1938 година тој ги објавува своите први стихови, а кусо време потоа и своите први и единствени стихозбирки. И тоа, малата стихозбирка «Мскавици» во 1940 година, а во втората половина на август 1941 година, кратко време пред својата трагична смрт, ја објавува и својата втора мала поетска книга «Пеш по светот». Они кои го познавале Коле Неделковски зборуваат за него како за молчалив, тих, мощно чувствителен работник и човек. Таква е и неговата поезија. Неговиот поетски опус треба да го сватиме само како почеток на еден предвреме и грубо прекинат книжевен пат. Но и покрај тоа, во неа дојдоа да израз некои особености кои подоцна станаа патоказни за нашата поезија. Незивниот социјален патос е тесно поврзан со силно изразеното патриотско чувство, а двеве компоненти се подпираат врз живото присуство на народната песна и народната традиција. Поезијата на Коле Неделковски представува поетски обид да се искаже маката и протестот на онеправданиот и потиснатиот човек да заживе една нова, слободна, творечка судбина која по природното право на човек му припаѓа. Во таа смисла,
Поезијата на Коле Неделковски се оцртува како еден снажен протест против нечовечните услови на живот. И тоа во еден посебен историски момент, во моментот кога созреват, се наслутуваат реалните изгледи да се води една жестока, но справедлива борба за да се оствари вековниот идеал на народот. И покрај невештиот стих и скромната форма, во срцевината на крајно искрено испеаните стихови на Коле, откриваме длабока врска помеѓу погледот на свет на еден човек, работник, пролетер и далечната македонска револуционарна традиција, длабоко запретана во пазувите на народната песна. Таквиот приод услови ли поетскиот израз кај него во голема мерка да се подпира и угледова на македонската народна песна, што не е ни малку необично кога се знае со колкава страст Коле Неделковски го проучуваше зборникот на Миладиновците и со каков интерес ја читаше знаменитата книга на Мисирков за македонските работи. Нова влијание кај него не е праволинајно и не значи подражување на фолклор и покрај големата сличност, туку создавање врз народна основа која служи како фундамент од кој се тргнува за да се биде и да се остане автентичен и свој и за да се оствари необходен контакт со својот читател. Деги ти либе гроздано, гроздано мера кајдушки. Што ми ти либе станало те што си млада легнала? Дали те болест фанала? Или ти робство дотегна? Или си рани церела на твои мили другачки? Или пак лета за мене тешка те тага налегна што сум ле 7 години либе на пуста туѓина? Демори уста отвори, гроздано леле прозбори и бели раци рашири. Горко си либе загарни. Гроздана клепки подигна, широки очи отвори, крвави сази пророни, кротко му леле прозбори. Еј, гиди либе Богдане, не прашуј, не ме распрашуј, што ми е леле станало, та што сум млада легнала. А туку слегни в дворови, накини китки шарени. Со горки сази вадила, и така 7 години либе ти абер не стори. Тага ми срце изеде, на смрт ме млада повали. Писна ми Богдан до Бога и рипна грозда загарна. Ах, верно, либе, проштавај, проклета да е јабана. А зашто мајка несречна бели ти писма не дала, а ги е клета криела? И си е сеир гледала, како се душо скапуеш на тая пуста постела и како црна црнаеш на тая младо зелена. Смири се, гроздо, затрај се, срце со гајрат нарани, младост ке бликне од тебе, цел век ке бидеш покрај мене. Богдан над неа остана, очи од неа несилна. Ја пои слути церови, па млада в младост изгасна. Грозда в земја е ставија, над гропи разви трендафил, а Богдан с народ измачен, борба за правда прегрна. Кај Коле Неделковски се среќаваат обиди да се излезе од строгите рамки на народната поетика, и да се оствари еден поиндивидуален, стегнат израз, што би ја во потполност изразил големата отуѓеност на работниот човек. Најдобар пример за тоа е песната «Скитник», веројатно една од најуспешните во неговиот инаку немногу броен поетски опус. Вез ден одам, вез ден траам, вез ден в судни макич маам. Глава веднам, солзи леам, и сред лути рани тлеам. Блиска рода нигде немам, ни при живи дел да земам. Немам, либе, гори младост,
ni se nižat strašna gladost. Lejte oči solzi žeški, gini srce vrani teški, robke stane, denke svetne, mladost pusta v krvke letne. Во втората збирка «Пеш по светот» се чувства напор да се изгради еден поинаков поетски израз низ подруга интонација. Уметничката сила и на овие стихови не е многу голема. Контактот со народната песна и во нив се чувствува. Но истовремено, во нив се чувствува една нова интонација, предизвикана од решавачките дни на конечната пресметка со тираните во борба за слобода. Кажи, о мајко, кажи ми, зошто си уста затвори? Дали те болка прободе или ти срце скамене? Дали па ја те наранив? Младоста што си оставив, ни стуѓи земји заодив, народни маки загледав. Кажи ми, ајде продумај. Кажи ми што да направам. Земја и свет ќе превртам сал да ти душа оттушам. Палат или да издигнам и слуги ех да развртам, за да си младост исплачат и да си живот закопат, или да тргнам без гајле. Бајрак од смев да развеам ни стие пусти меани со мои мили другари. Ајде, ај не трај, прозбори. Мајко на ум ми помогни, па макар смртта смрштена млад да ме од свет откине. Лута си глава покриваш. Дочули писок разнесен? Видели земја студена борци што стрвно прибира? Ај сега поглед заврти, надешта в срце поврати. Ти гледа чедо, одгледа, борец за свидна слобода. Другар Научевски, вие бевте другар на Коле Неделковски и особено сведок на неговите последни денови, посебно на моментот на неговата трагична смрт. Дали би сакале нешто да ни кажете за тие моменти од животот и за ликот на Коле Неделковски? Коле Неделковски живееше во Софија на улица Генерал Паренсов, број 16, на шестиот кат. Таму ние се запознавме и во неговата соба бевне заедно сите тројца писатели, Коле Неделковски, Кочо Рацин и јас. Тие последни денови, особито забрзано работевне, одржавне на кружокот еден состанок, кој се собравне 5-6 души, Вапцаров, Коле Неделковски, јас, Кочо Рацин, Антон Панов и еден друг другар. Разговаравме, веќе беше речено да ние македонците, што побрзо да се вратиме во Македонија, оти ќе има востание. Така тој кружок го одржавме и разговаравме за тие ствари. Потоа, заеднички, јас, Коле Неделковски и Кочо Рацин, заедовне се ги читавме своите книги. Коле Неделковски «Пеш по светот», тогава беше издадена последна книга. Кочо Рацин, исто така својата книга «Бели мугри», и јас «Македонска китка». И така, на секоја една песна, како што ќе ја прочитавне и си дававне свој дискуси. Нешто ми падна мене чудно, кај Рацина му реков, зашто ти овдека си ја ставил на Ленка мото Билјана Платно Белеше? Тогаш Рацин рече, е, па видиш, дори нашиот народ, со ова свадбарска песна, си се весели на сите седенки, на сите вечеринки, на сите свадби, али ова мојава Ленка, ја гледаш, не е та истата. И ако се земи по интонација, ми кажа тој тогаш, да веќе да Ленка и Билјана Платно Белеше може да се пее на иста мелодија. И тој, како што ја запеа тогаш. Та средба така заврши. Пред тој ден да дојди
2. септември 1941 година. Истата вечер Колен Делковски доста се забави. Го чекавне до 12 сато, не дојде. Кај 2 сато дојде Колен Делковски. Откако си појде Колен Делковски да спија, не помина ни 2 сата, ни 3, веќе дојде полицијата, сите чукаше на мојата врата. А на кај Колен Неделковски постојано се лупа на вратата, сака да се крши. И во тој момент експлодира паклената машина, една јака таква машина, јако ние сме 15 метра далеко од неговата соба, падна вратата, шикнае водоводните цеви и шо стана, извидам, Колен Неделковски направи атентат. Видел не јас и Рацин, еден агент, отепан еден полицајц, и така се фрлил о шестиот спрат надолу. Кога се раздена, не дојде полицијата да не зема од таа мансардата, не собра околу 40 души, не наредија на улицата таму, таму пред една бакалница. Јас и Рацин заедно допрени, го гледам на Колен Делковски, покријан со едно ќебе, крвта вече течеше под ќебето, искинати жиците, телефонските, исто така електричните, спрострени како и на завеса, како сака да му да последен почит на таа крв, на таа... Со Рацина си шепнавме с Богом. О, трајте, трајте, тирани недни, доста се тие лаги и злоба, пакосен глас одустите гадни за мојот народ у секоја доба. Тајте веќе векови цели пишка и стенка од волци гости, за брата вијат кој да го дели, за да му блода сувите коски. Та нека еднаш сам да си реши, со своја волја судба и сева, животот еднаш сам да се теши, диздигне славно свој род без врева. Та шар и пирин дружно да викнат, родната песна в небеса темни, бујни од Егеј на век да плиска, тешки од глас на новите химни. Woo!